Повеќе членки на мрежата за медиумска писменост уште еднаш ги издружија своето знаење, искуство и капацитети, за да организираат серија настани со кои што веруваме ќе придонесеме кон зајакнување на дебатата за различните аспекти на медиумската писменост во македонското општество. Токму затоа, мотото на Деновите на медиумска писменост 2020 година гласи: „Секоја вест на тест“, а настаните се реализираат во Скопје, Липково, Кавадарци и Виница, но всушност се достапни секаде и од секаде. Имено следејќи го примерот на глобалната недела, и ние сите настани ги организираме онлајн. И медиумската писменост е само парче од новата концепција за основно образование. Таа треба да почне да се имплементира 21-22 учебна година, нема да се оди сукцесивно во основно, туку ќе се оди промена на наставна програма, план и материјали од прво до девето одделение. И сите ќе треба да се реорганизираат како училиште. Амбициозна агенда, ама мислам дека тоа може да се постигне. Тука ќе бидат воведени сите нови елементи, не мислам дека треба да биде посебен предмет. Во тоа сум убедена. Потребни се помалку предмети, повеќе содржина во предметите, а не повеќе предмети, затоа што нашите деца не учат да мислат, не учат да критички да расудуваат, и сето тоа треба да се воведе во сите предмети. Така, главно ќе бидат организирани околу пет поглавја, другите ќе бидат изборни дополнителни теми, кои што ќе бидат директно врзувани со подрачјата кои што ќе ги учат од прво до девето. И тука ќе ја воведеме, ќе има обуки кои што ќе бидат задолжителни за примена на новата наставна содржина и тука медиумската писменост, како и другите работи кои што ги воведуваме, како сексуално образование, како животна средина, ќе треба да влезат во тие стандардни обуки за почеток на 2021-2022 година. Се надевам и верувам дека во наредниот период конечно ќе успееме да го започнеме процесот на системско градење капацитети во рамки на нашиот образовен систем, преку обука на наставниците, создавање наставни материјали, промени во наставната програма и во образовните политики на државата со цел интеграција на медиумската писменост во основното и во средното образование, но и во градинките и високообразовните институции. Притоа, водејќи се од начелото дека воведувањето медиумска писменост не значи воведување нов предмет во наставните програми, туку користење на медиумската писменост како пристап, односно како начин на учење на сите предмети. Компонентата на медиумската писменост во оваа втора фаза имаме посебен фокус на две земји. Тоа се Босна и Херцеговина и Албанија. И планираме да воведеме пробен проект за медиумска писменост во основно училиште. Одбравме 30 училишта во секоја земја, значи вкупно 60 училишта. За Северна Македонија и Црна Гора планираме да извршиме серија национални консултанти со чинителите и владите, за да ставиме акцент на стратешкиот пристап.